По истекот на рокот за пријавување по конкурсот за избор на спортист на Кочани за 2017 година, забележителен е интересот на спортистите и клубовите што конкурираа за предвидените награди во неколку категории. За спортист на годината се поднесени 26 предлози, од кои една индивидуална пријава и 11 од спортски клубови. За највисокото спортско признание што го доделува општина Кочани ќе се борат Грегори Давков од Фудбал Старс, каратистите од двата карате клуба Партизан и Кочани, Роберто Здравковски, Ѓорги Петров, Кристијан Грозданов, Ангел Стојанов, Мартина Шахинова, Ива Таушанова, Љубомир Давитков и Василија Христик, потоа гимнастичарите Јана Николова, Стојан Атанасов, Филип Филипов од кошаркарскиот клуб Баскет Дино, велосипедистот од Поскок Стојан Николов, џудистите Дамјан Крстов, Христијан Павлов и Стефанија Павлова, тенисерката Даниела Колева, планинарите Гоце Серафимов, Тошо Антов, младата шахистка Јована Давиткова и атлетичарот Душан Павлов. За титулата Млад надежен спортист се кандидирани 14 спортисти од осум екипи. Марко Коцев од Баскет Дино, Филип Станојков од Гладиатор, гимнастичарот Антонио Јаношевиќ, Давид Костов и Христијан Стојановски од Фудбал Старс, каратистите Наталија Веселинова, Томо Кузманов, Наталија Карова, Верица Карова, Благој Тасевски, Филип Стојанов, Ангел Стојанов и Али Саидов, како и ракометарот Благој Ананиев. За најдобра екипа во 2017 година се поднесени четири пријави. Карате клубот Партизан, џудо клубот Гладиатор 2016 и кошаркарскиот клуб Баскет Дино. За титулата најдобар тренер ќе се борат Симеончо Митев од фудбалскиот клуб Фудбал Старс, Јорданчо Петров од карате клубот Партизан, Николче Колев од клубот за гимнастички спортови Кочани, Драган Шекеровски од Гладиатор и Сашо Лазаров од Баскет Дино. За спортски работник за 2017 година е предложен Драгослав Здравков. Манифестацијата за избор на спортист ќе се одржи на 30 јануари во ресторанот Аледар, кога на пригоден начин ќе им бидат доделени наградите и пехарите на најдобрите спортски тимови и поединци.